што зборуваш, Харун? Што значи тоа? Ти беше во право. Кога велеше дека не смееме да ги разочараме семејствата. Ама јас не се потрудив да те разберам. Еднаш ми рече наместо тие подобро би било ние да умреме, се сеќаваш ли? Но не мислам веќе така. Кога ќе видат колку сме среќни, тие ќе умекнат. Верувам во тоа. Не е да. Немаме право да уништуваме туѓи животи, разбираш ли? Оваа љубов и двајцата не заслепи. Ама еден ден, кога ќе се разбудиме од овој сон, околу нас ќе останат само руини и ништо друго, верувај ми. Сите околу нас ќе бидат многу тажни. Никој нема да биде среќен. Најдобро ќе биде да се разделиме. Што се случува, Харун? Утрова беше сосема поинаков. Зошто вака правиш? За нашите семејства, Еда. За мајка ти и татко ти. Не. Ти беше оне кој инсистираше да кажеме. Зарем ти се откажуваш од нас? Повторно ќе ме напуштиш? Ќе ми кажеш да не те барам? Никогаш повеќе исто како тогаш? Те молам, Еда. Не ја отежнувај работата. Оваа љубов не требаше да се случи. Ќе мора на се да заборавиме, верувај ми. Тоа е најправилно. И самата знаеш дека е така, Еда. Јас повеќе ништо не знам. Само знам сега дека те мразам. Требаше да го предпоставам ова. Постапуваш исто како порано, кога си во тесно бегаш од проблемот. Не бегам, Еда. Не ја негирам нашата љубов, ниту пак бебето. Како би можел да го сторам тоа? Уште колку ќе чекаме? Што врам јас овде? Сака со него да виде. Сака со него да виде среќена. Нема што да правам. Да одиме, хајде. Секогаш ќе бидам до вас и ќе ве поддржувам. Да? Како ќе успееш? Ќе ни даваш пари? Јас не ги сакам твоите пари. Подалеку од нас. Те молам, не дозволувај да си одам. Те молам, не ме напуштај. Ако останеш со мене, ќе имаш само црна судбина, Еда. Бегај, спаси се од овој љубовен затвор. Спаси се од мене, Еда, спаси се. Застани. Не можеш вака да одиш. Јас ќе те префрлам. Подалеку од мене. Еда, не смееш сама да одиш олку досна. Немаш право да ми се мешаш. Имам. Носиш моје бебе, разбираш ли? Никогаш повеќе не го кажувај тоа. Ти немаш бебе, немаш. Остави ме. Качувај се во кола. Не сакам. Мораш. Не сакам. Влези, Еда. Не сакам, остави ме. Немој. Врзи го појасот. Не сакам. Зошто го правиш ова? Зошто се откажуваш од нас? Остави ме каде сакаш и потоа замини си. Но дај ми повод. Да ти кажав. Не. Не е вистина тоа. Порано велеше дека се ќе помине. Нема да успееме, Еда. Тебе ќе те викаат недостојна, а мене нечестник. Сите ќе се срамат од нас. Зар таков живот ќе живееме? Ме лажеш, не е тоа причината. Ние го прифативме тоа.
Ми кажа дека никогаш нема да се разделиме, дека секогаш ќе ме чуваш од бурата, а сега зошто се плашиш? Има нешто што не ми кажуваш? Ти си плашливец. Јас од ништо не се плашам. Едноставно така треба да биде. Многу добро знам зошто се плашиш. Тешко ти е да ги расипеш семејните врски, така? Лесно ти беше мене кога ми велеше да го сторам тоа. Како е да јас сум малата и неважна керка на обичниот мајстор Джимил Гюлер, а ти си господин Арсланли, единствениот наследник на Арсланли. Така е. Господин Феја се предупреди, така? Ако не ја почитуваш одлуката на кралот... Еда, замолчите пола. Нема да замолчам. Ме напушташ заради твоето семејство. Не сакаш да го изволкаш през името? А јас? Замисли што сакаше да исторам на сестра ми. Се до тоа го стори за да ме оставиш на... Еда, замолчи. Добро, така нека биде. Како што сакаш ти. Сега ќе ги заборавам твоите лаги и тебе. Никогаш не си ме заслужил. Јас ќе те одведам до дома, Еда. Дома? Тоа веќе не е можно. Не можам да се вратам таму. Добро, а каде ќе одиш? Кај Толга. Кај Толга ќе одам. Зарем не треба така да биде, за да бидат сите среќни? Ајде, кажи ми сега. Зарем не го сакаше ти тоа? Зошто ти се лутам? Не можам да те заборавам. А ти тоа не можеш да го разбереш. Искрено, јас многу добро тебе те разбирам. Додека јас те сакав безнадежно и додека живеев за тебе, и ти го правеше тоа за љубениот. Ти си кај љубениот сега. Мора да се откажем од тебе. Те молам, биди вечно среќна, Еда. Тоа ми е единствената утеха. Нашиот живот не личи на вашиот, сине. Нашата единствена гордост не е честноста. Само за тоа живееме. За гордоста и честноста. Дали можеш да ги купиш сите овие работи со пари? Видете, знам дека е многу тешко ова за вас, но јас и Еда мора да се венчаме. Еда е мажи на Харун. Ја уништи Мелда. Дали мислиш дека моите керки се безродни? Турџан? Ти ли си, Джемил? Сум се занела. Од каде па сега ова? Не најдов убаво свеќе како тебе. Немаше шанси да најдам. Сакам да знаеш колку ми значиш. Ти си ми животен сопатник, мој сопатник, мајка на моите деца. Ти си ми се.
Без разлика кое цвеќе ќе го донесев, ќе овенеше во твојата убавина. Аман, душо, не прави вака, не сум веќе убава. Што сакаш да кажеш? Твојата внатрешна убавина влијае на твоето лице и да сакаш не ќе можеш да ја промениш. Ама не тагувај веќе за нас. Што ќе правиме ако те нема? Секогаш позитивно треба да мислиш. Сите би сториле се за тебе. Не сакаме ништо да ти се случи. Добро, застани, ке се симнам. Отвори ја вратата. Отвори ја, реков, отвори ја. Проклет да си, отвори ја вратата. Отвори ја. Како можам да те предадам со собствени раце? Не можам. Господе, каква е оваа казна? Зошто ме казнуваш? Не оди си, Хару. Не оставај не вака. Прости ми. Господја Еда ја нема на повидок. Мајка ми само што излезе од болница, барем денес да се вратеше порано. Кој знае каде е таа? Од болницата излезе со Толга. Сигурно е со него. Не верувам. Денес зборував со неа. Се уште мисли на тој Хаки. Не може да го заборави. Не може. Зарем има друг избор? Погледни ја мама. Ако таа не го стори тоа, ние ќе го направиме тоа. Што сака нека прави. Јас си го кажав своето. Ставете му вода на цвеќето. Од сега секој може да прави се што ќе посака, но не ќе може да стапне во оваа куќа. Секој ќе се грижи за постапките пред своето достоинство, ќе се грижите за достоинството на своето семејство. Добро, мамо, смири се. Докторот рече да не се нервираш. Зошто ми се налути? Не ти се налути тебе, туку мене. Не сакаа да се смирам со Харун, ниту мама, ниту тато. Вие треба да се смирите. Не, но не знам зошто мама се лути. Свршениците може да се скараат и да се смират. Тоа е нормално, зарем не фер да? Ни мене не ми е јасно. И беше многу жал што се разделивте. На сите ни беше. И на Еда и беше жал. Кога станавме вакви, Мелда? Види ја мојата состојба. Тебе душата ти плаче. Еда не знаеме каде е, тргна по еден нечесник. Барем таа да беше среќна. Јас не можам ништо да направам. Барем ти стори нешто, покажи и пат на Еда. Вие сте поблиски. Нели е така? Мислиш дека мене не ми е тешко?
се случија многу работи. Нема шанси да биде како порано. Ние сме сестри и брат. Без разлика што се случило, се ќе помине. Нас никој ништо не може да не раздели. Освен неверство. Еда, што се случи? Еда, добро ли си? Еда, те молам, кажи ми што ти е. Еда, кажи ми што ти е. Заради него ти е така. Што ти направи? Што ти направи? Ме напушти. Исто како порано Толга. И ме фрли како валкано марамче. Се што сме доживеале било лага Толга. Потполно ме уништи. Рече дека би прифатил се за мене. Му поверував. Не можам вака да живеам повеќе. Не можам! Немој, не мисли така. Те молам, не мисли така. Ти нема да се предадеш. Ти си храбра. Се залюби во некој што не те сака. И затоа прифати да тагуваш, еда. Тоа само храбрите го можат. А не плашливите. Не. Погледни ме. Погледни ме што правам со дете во стомак. Тоа е храброст. Да, тоа е. Ти си најхрабрата девојка што ја познавам, еда. Јасно ти е, доста веќе. Доста, дојде време да ставиме крај. Нема да ти дозволам да тагуваш заради тој човек. Ајде, соземи се. И докажи дека си силна исто колку што си храбра. Како? Тој не ја заслужува твојата љубов. Што очекуваш од некој што своето дете не го признава, еда? Мора да успееш да го заборавиш и да ја закопаш љубовта во тебе, еда. Еда, ако не ќе се уништиш. Знам, но како ќе издржам без него? Многу го сакам. Би умрела за него. Но тој мене не ме сакал. Денес го сватив тоа. Ми го претвори во кошмар светот во кој живеам. Јас пак прифатив се да сторам за него и за нашата љубов. Се. Ги натажив луѓето кои ги сакам. Ги налутив. Им го свртав грбот. Помислив дека светот се вртел околу нас. Но било попусто. Мојата љубов била едностранна. Јас го жртвував целото семејство за него. Не знаеш како е да се разделиш од некој кога толку многу го сакаш. Не грижи се, еда. Многу добро знам. Не знаеш. Не знаеш што е љубов. Не знаеш како е да се задушуваш и да умреш од љубов. Не знаеш. Не си бил заљубен. Добро, така нека биде. Јас ништо не знам. Сепак мора да се соземеш, еда. Ајде, дојди да одиме дома. Треба да одмориш малку. Еда, ајде. Па подоцна ќе зборуваме за ова. Ајде. Дојди, ајде. Што сакаш, сине? Сакаш да те молам? Сакаш да ти клекне на колена мајка, која нема ништо во животот освен своите деца? Ве молам, не разбирате. Ако сакаш и тоа ќе го сторам. Само подалеку од Мелда и од Еда. Не можам да се разделам од деда. Ве молам, разберете ме. Те молам, не играј си со нив. Навистина те молам. И двете зависат од тебе. И двете се спремни да сторат се за тебе.
Ако продолжиш вака и на двете ќе им нанесеш зло, особено на Еда. Таа е нежна како пеперутка. Таа е луда и весела, но многу си го сака семејството. Ако си замине од кај нас, не ке може да живее, никој не ке може да живее. Ако барем малку ме цениш, остави ја намира. Јас никому не би сакал да наштетам. Зошто не ме разбирате? Не можеме да се разделиме. Не можам да го прифатам тоа. Ти си силен. Можеш да сториш се. Ете тоа не можам. Ве молам, разберете ме. Ве молам, на колена ќе клekнам. Не можам да се разделам од Еда. Верувајте дека никогаш нема да наштетам. Верувајте ми. А ако продолжиш вака, ако не засрамиш лично, јас ќе ја убијам Еда. Ќе ја закопам со своји раце. Немам керка која може да ти биде играчка. Се колнам дека ќе го сторам тоа. Ме слушна ли? Нема никогаш да ти ја дадам. Не доближувај им се на моите керки. Ако имаш достоинство, не поигрувај си со достоинството на нашето семејство. Не успеав, Еда. Те молам, разбери ме. Не успеав. Зошто го стори тоа, Харун? За малку ќе бевме многу среќни. Зошто сега не остави мене и кирка ни? Како е? Спие. Ајде кажи што се случи. Пак ја напуштил оној. Не ми се верува. Само ако го фатаме. Кога гледам што и прави на Еда, полудувам. Каков човек е тој, бе? Со кое право си поигрува со животот на Еда? Греота. Не знам како ја нашол нашата Еда. Нечесен.
јас да го дадам првиот подарок на ќерка ми. Приубав поклон. Мојата омилена приказна. За самовилица. Повелете, господја. Не сакам да ги гледам овие. Веднаш фрлете ги. Садет, што зборуваш? Тие лекови се за твое здравје? Фрлете ги, ви реков. Од кога ти се грижиш за моето здравје? Каде ти беше умот? Кога пред многу години ми го правеше тоа? Садет. На времето тагував мислејќи дека ќе те заборавам. Човекот кој го љубам. Човекот за кој би сторила се. Но сега ќе сторам се што треба да те заборавам. Немој, Садет. Неправедно се однесуваш кон себе. Што ме така ќе го држиш подалеку тоа дете? Многу пати ти кажав што мислам на таа тема, Садет. Ке сторам се што ќе посакаш, но немој да го сакаш тоа. Можеш да ми се лутиш, може да се нервираш, но и тој има право да биде во оваа куќа. Јас сум должен да извршам таа должност, прости ми. Штом детето кое вака најднаш се појави ти е поважно од Харун? Тогаш јас не знам што воопшто да кажам. Харун ја раскина свршувачката, а ти ништо не стори. Ни со малиот прст не мрдна. Тогаш и ти, Фејас, ке треба да ми простиш за се што ќе сторам. Мелда, врати им ги овие. Мамо, те молам. Сакам да почекам уште малку. Не, нема што да чекаме. Не сакам да имаш никаква поврзаност со него, Керко. Не тагувај, чедо. Харун не е за тебе. Тој ти донесе само тага и ништо друго. Не можеш да бидеш срекна со него. Не сакам напразно да си фантазираш. Види, чедо. Јас сум ти мајка. Но тој може да те натажи. Не сакам да тагуваш. Погледни што ти стори, чедо мој. Мила Керко, Господе Боже. Ох, Господе, каква судбина ќе беше ова? Зошто им го стори ова на керките? Нешто ми вели да одам дома и носот да му го искршам. Брате, смири се. Тие се караат и ќе се смират. Ти ќе бидеш лошиот. Не треба да се мешаш во нивната љубов. Ма, ајде ти се молам, етин, која е љубов? Не видиш што и направи на Еда? Господе Боже. Љубов било.
Никогаш повеќе нема да ја дозволам Неда да оди да се врати таму. Не можам таква да ја гледам повеќе. Не грижи се, добро сум Толга. Добро утро. Ние зборувавме тивко мислејќи дека спиеш. Знам дека многу ве вознемирувам. Извинете. Не трескај глупости. Секако дека не ме вознемири. Човек не се вознемирува од пријатели. Дојди. Млеко или чај? Чај, послаб. Добро. Ти не одиш на работа? Не, сакам тука со тебе да видам. Нема потреба, добро сум. И јас ќе одам на работа. Добро, јас ќе те одведам. Не грижи се, нема да одам кај него. Колку и да сакам, не можам. Ниту мене, ниту бебето не сака. Не можам да сватам, Еда. Каков човек е тоа? Како може за своето дете да не му е гајле? Види, татко ми сега се бори за да ме добие. А ти дали му прости? Му верувам дека не знаел за мене. Многу инсистираше да нојде. Мило ми е. Се надевам дека со текот на времето ќе бидете вистински татко и син. Не сум го исклучил плинското. Пријатели, досам на работа, морам Нема додам. да јадеш ти? Не, нема да јадам, доцнам. Ајде до гледање, довидување. Јас морам додам. Многу доцнам. Прво морам додам до Чекај, кемека. Мила, чекај, касни нешто заедно ќе излеземе. Дојди, еде, седи. Повели. Седи. Ајде да видиме. Благодарам многу. Се изволка. Ајде, Толга. Доаѓам. Денес е многу ладна. Земи го. Нема потреба, а ти? Земи го. Ама Толга, ти ќе настинеш? Нема. Вие сте двајца, знаеш. Земи ги овие. Да не ни настине бебето. Се вика Јагмур. Јагмур. Многу убаво име. Благодариме, батко Толга. Батко? Каков батко? Јас сум и татко на малата. Се надевам дека убаво ќе се согласуваме. Молам, мамо. Сине, да не спиеш? Не, мамо. Не звучиш добро. Да не си може би болен. Не, добро сум. Денес ќе бидеш на работа, нели? Не знам, зошто? Мора да бидеш таму, мора да дојдеш. Ке зборуваме кога ќе се видиме. Мамо, кажи ми, се случило нешто? Иди таму за 1 час. Треба за нешто многу важно да зборуваме.
Ешил, зошто не дојде на појадок? Чекај да те видам. Што ти е тебе? Добра сум, мамо, добра. Ништо не ми е. Да не одиш некаде, мамо? На работа. На работа? Да не е денес некој посебен ден? Посебен ден е. Денес сите ќе бидеме на работа. Мамо, зарем нема да ми кажеш што се случува? Ке дознаеш кога ќе дојде време. Ајде веднаш спреми се. Јас ќе одам до кај Ниса. Дали знаете каде е Ниса? Излеза, господја Садет. Добро. Проектот за холдингот утре ќе биде подготвен. Одлично. Дополнително ќе треба да се сними реклама. Добро, ќе зборувам со агенцијата за реклами. Благодарам. Благодарам. Господине Бато, господја Ниса е тука, сака да се види со вас. Веднаш нека дојде. Ниса? Добре дојде. Седни си. Задоволство би ми било. Може би тагата ќе ми заврши благодарение на тебе. Пробав, но не успеав. Секогаш кога ќе се погледнам во огледало, сваќам дека се мразам себе си. Знаеш ли како е тоа? Знаеш ли како е тоа? Еден ден знаев дека ќе заврши се тоа. Ајде. Пукај. Сакам да заврши. Ајде, Ниса. Ајде, Ниса. Ајде. Пробај однова. Овој пат ќе успееш. Ајде. Ајде. Ајде, пукај. Ајде. Ајде, пукај веќе. Знам дека извинувањето нема ништо да промени. Те молам, прости ми за се. Те сакам. Ти... Довидување. До гледање. Кои се овие луѓе, дадо? Ги испратиле од банка за хипотеката на куќата. Остави го тоа, кажи ми каде беше досега ти? Кога ги виде луѓето, мајка ми полуде.
Мамо, во право беше. Јас за малку ке сторев голема грешка. Но заврши. Навистина не вредел за ништо. Никогаш повеќе нема да го видам. Никогаш. Те молам, прости ми. Да, ти верувам. Да, мамо, верувај ми. Заврши. Нема да се повтори. Дали ќе ми простиш за се што сторив? Како можам да имам доверба во тебе, Еда? Мамо, те молам, ќе сторам се што ќе посакаш. Што ме така заедно со Толга, тоест со твојот маж, ќе се преселите во овој дом. Сите заедно, сите деца ќе бидете пред мои очи. Само така ќе заборавам се што стори. Добро, ќе го сторам. Ќе ти бидам пред очи. А Илија работа? Добре дојдовте, господин Фејас. Добро те најдов. Да не ве вознемирувам? Не, повелете. Не, благодарам, не сакам да влезам. Доаѓам заради секако тоа е одлука на Харун и Мелда, ама жал ми е што се разделија. Јас немам што да кажам. Таква им била судбината. Но ако има некаква грешка, господине, треба кај нас да ја бараме. Тоест кај Харун. Ви се извинувам и вам и на вашето семејство. Да не влезеше друга жена во животот покрај Мелда, немаше да се случи сето ова, верувам. Друга жена? Се извинувам. Ало? Ало, се извинувам, господина Фијас, јас сум Джейда. Посака да бидете на работа. Молам? Посака да ве известам. Добро, доаѓам, до гледање. Довидување. Се извинувам. Дојдовте, господјо. Дали господинот Фејас дојде? Не, господјо, но пред малку му е пренесо вашата порака. Сега тој е на пат за наваму. Благодарам. Ишил, јас ќе одам кај Мелда. Треба да разговарам со неа. Во ред, јас ќе бидам тука. Слободна си? Господја Садет, многу убаво изненадување. Добре дојдовте. Добро те најдов. Како сте? Добро. Се надевам дека не те прекинав. Ги земав подароците од веридбата. Сакав приквечер да ве ги донесам. Не се согласувам, Мелда. Знаеш дека те сакам како керка. Така треба да биде. Овие нека ти бидат подарок од мене. Благодарам, ама не смеам да ги прифатам. Ако не сакаш да ти се налутам, мораш. Ми беше жал кога дознав дека сте раскинале со Харун. Многу си одговаравте еден со друг. Ама најбитно е да сте среќни. Може би истово ќе ви се случеше во иднина. Наместо да бевте тажни по 1 или по 5 години, подобро е вака. Не сакав да ти се случи тоа, но тоа што ми се случи мене можеше да ти се случи и тебе.
Знаеш ли што поминав? За жал. Со години живее во лудило. Немаше право да ми го направи тоа. Ми кажа дека завршило. Но ништо не е завршено. Ако се работи за дете, тогаш нема да заврши, Керко. Нема никогаш. Знам дека раскинавте, ама Харун има потреба од тебе. Мора да го поддржуваш. Ќе го поддржуваш, нели, Керко? Биди до син ми. Мојот син го заслужува тоа. Ишил, те молам кажи дека се шегуваш. Зошто би се шегувала, Бурак? Но ова е како шега. Мајка ти без потреба од нигде никаде повика состанок до управниот одбор. Мајка ми сака Харун да биде председател на управниот одбор наместо татко ми. Што е толку чудно? Не ми се верува. Зошто така? Знаеш за последните збиднувања, затоа така постапила. Дали ја праша? Харун го посакал тоа? Не, таа се уште не му ни кажала. Сега треба да дознае. Зарем не гледаш, Ишил? Мајка ви целосно полудела. Знаеме каква е нејзината состојба. Но што да кажем? Сигурно ти сега нема да ја поддржуваш мајка ти. Искрено не знам како да постапам. Јас ќе ти кажам како да постапиш. Што мајка ти го поддржува синот, ти ќе го поддржуваш татко ти. Нема потреба да се носат нови адети во старото село, така? Добре дојде, мамо. Садет, може ли да ми кажеш, те молам, од каде излезе овој состанок? Ова е состанок на управниот одбор. Добро, состанок на управниот одбор. Сите се тука. Седнете, господа. Сега, може да кажеш што сакаш? Сметам дека си изморен и дека треба да се одмориш. Токму затоа сакам Харун да биде председател на управниот одбор. Штом сите членови од управниот одбор се тука, може да започнеме. Ако никој не се противи, може да започнеме. Ќе започнеме со гласање. Мамо, нема потреба. Се согласувам. Тато е за почит. Се додека самиот не каже дека сака да се откаже, нека е председател. Не. Од сега па натаму Харун ќе биде председател. Мамо, секогаш ве почитувам, ама... Не карајте се џабе. Јас давам отказ. Тато, те молам. Тато, те молам, смири се. Знам зашто го правиш тоа, но едно не заборавај. Што и да сториш, нема да се откажам од одлуката. Мамо, што сакаше да ви каже тато? И самиот не знае што сака да каже. Мамо, те молам, кажи ми. Од каде излезе сето ова? Која е причината? Не разбирам. Наскоро ќе дознаете. Сега сакам само едно да знаете. Се што правам за ваше добро. Бурак, земи го отказот на господин Фејас. Новиот председател на управниот одбор, Харун Арсланли, нека ни е со среќа на Арсланли Холдинг. Завршете ја процедурата. Да, Керко, погледни колку е убава и мила. Многу е насмејана, гледаш? Ах, мила моја. Куклава е пожива од тебе. Што ти е цел ден, Керко? Ако те ставам на витрина, ниту еден муштерија нема да дојде. Навистина е така. Ако те види некој ќе побегне од тебе, Керко. Ама знам што ќе те израдува. Да видиме дали ќе ти се допадне моето изненадување. Изненадување? Аха.
Ајде, дојди. Дојди со мене на Муртена. Ајде, дојди. Дојди, мила. Господја Хајат, ова е мојот цртеж. А што си мислеше ти, а? Секако дека е твојот. За не мислиш дека има некоја поталентирана од тебе, а? Секако после мене. Јас ви благодарам многу. Нема потреба да се заблагодаруваш, Керко. Во иднина ќе бидеш многу добра дизајнерка. Од сега го гледам тоа. Ајде, облечи го. Да го облечам? Дате, облечи го. За тебе го сошив, мила. Требаше малку да го коригирам за бебето, но не за тебе. Но за тебе. Ајде, облечи го, ајде. Ајде да облечи го. Ајде, моја убава Керко. Ајде, нека не те мрзи, ајде. Прекрасен. Прекрасен. По твојата свадба овој модел ќе биде размножен. Ајде, кажи, кога ќе биде свадбата? Кога ќе биде? Ајде, кажувај. Ни... Не вака. Не. Чекај. Чекај те молам. Чекај. Ти. И бебето исто. Чекај, не опуштај се веднаш, Керко. Значи, затоа си толку намуртена, а? Ајде, кажи ми, што ти кажа? Зошто го сторил тоа? Кажи ми, ајде. Не знам. Не ми кажа причина. Така требало да биде. Тоа е се. Керко, да не си глупава. Зарем можно е љубов како вашата така да заврши? Љубовта е сила која работи вон се. Без да посаката не можете да се разделите. Дали навистина веруваш во тоа? Дали се откажа од него, а? Прашај си го срцето што вели. Прашај го. Што ти кажа срцето, кажи. Прашај го што вели. Не. Не е лесно, но ќе го сторам. Не грижи се. И тој нема да успее. И ти нема да успееш. Љубовта секогаш те тера да правиш како што таа ќе посака. Не тагувај, чедо мое. Никој нема сила да ве раздели. Дури ни вие. Се додека срцето ти го посакува, ќе бидеш полна со љубов. Ајде, мила, мора да се бориме за бебето. Ќе се бориме и ќе успееме. Добро, чедо? Ајде, Керко, ајде, убавице моја. И витив на мајка ми. Но јас што ти кажав? Мајките сакаат децата да им бидат срекни. Секогаш сакаат да им бидат срекни. Да се плаши да не тагуваш. Дали ти е јасно, Керко? Се плаши да не тагуваш. Твоите и моите усни прават голем грев. Што ме така, сега гревот е кај моите усни. Тогаш врати ми го гревот назад. Слушај ме добро. Викендов беше на забава со Бурџо? Молам? Каде го пишува тоа? Ако така напише очичко Шекспир, срам да му е. Срам да му е. Бројот кој го баравте е недостапен. Тебе те прашувам, дали на вистина беше на забава со Бурџо? Не, Бурџо беше со мене. Деца, што правите? Професоре, простете, но не сакам да глумам. Професоре, ниту една Јулија не може да ми издржи. Добро, професоре, ако сакате и Јулија ќе ја глумам. Ете, ќе правам монологија. Ќе бидам и Ромео и Јулија. И ќе биде многу интересно. Што мислите? А, професоре? И какво е чувството кога ќе ти го зема дечкото, а, Мила? Ниту ти, ниту Керем нема за сегата. Да, гледам, да.
Доби нови нарачки. Секако дека добив. Веднаш ми дадоа пари. Сега ќе ги однесам кај тато. Конечно и јас ќе дадам нешто за дома. Ти честитам, дадо. А мама како е? Сама ли е дома? О, стана на нозе. Дојде незиниот лек. Лек? Каков лек? Каков може да биде? Секако дека е еда. Знаеш дека се смирија со мама. Заедно со Толга ќе живеат кај нас. Сериозна си? Дадо? И ветила на мама. Изгледа се ќе биде во ред. Може би и ти ќе се смириш со Харун. Оддалеченоста на структурата. Она, значи. Да, таа е. Може подолу да се стават. Да, за таа зборуваме, да. Да, подолу може да се стави. Ви звони мобилниот, јавете се ве Нема ништо. Види, вака да постапиме. Молам, господин Ефес. Здраво, Толга. Здраво. Може ли да се видиме? Верувај ми, многу работа имам. Ако им каже дека треба да се видиш со татко ти, ќе ти дозволат. Сакам да одиме кај мајка ти. Секако ако сакаш ти. Мајстор Джемил. Мајстор Джемил. Ајде ли работа? Благодарам. Овој пат ние имаме работа со тебе. Имаме проблем со колата. Ако се погрижиш, добро би било. Добро, утре ќе проверам. Не. Сега. За вечер ми треба. Добро, да ја довршам работата и ќе ја проверам. Исто така, провери вода дали има, ако недостасува, додади малку. Не грижете се, ќе се погрижам. Сигурни сме во тоа. Добро, ќе дојдеме вечер и ќе ја земеме. Мајстор Джемил. Поздрав. Што бараш тука? Зошто дојде? Дури и Керем донесе дома пари и јас посакав да придонесам нешто. Повели, ти ветив дека ќе ги дадам првите пари кои ќе ги заработам. Вие сте ми најголемото богатство. Господ на сите нека им даде деца како вас. Ова е само почеток. Се надевам дека наскоро ќе се спасиш од долгот, тато. Дај Боже, черко, дај Боже. Ајде, оди си дома, да не настинеш. Добро, тато. Сакав мајка ти. Бев спремен да оставам се зад себе и одново да започнам. Бев спремен да го напуштам семејството. Ама таа не ми дозволи. Ми кажа дека имала некој друг во животот.
Воспротивно немаше да поверувам. Само за да не ми се распадне семејството, таа морала да ми излаже со една ваква лага. Многу сум бил глупав. Никогаш не сум го сватил тоа. Сите плативме за жртвувањето, а најмногу таа, секако и ти најмногу. Со години бевме разделени, но сега сме заедно. Можеме да го надокнадиме загубеното време. Ќе сторам се што сакаш, Месуде. Ќе бидеме семејство. Големо семејство. Синко, наскоро ќе те запознам со братот и сестрата. Секако и твојата сопруга. Да, ама дали тие ќе сакаат да се запознаат со мене? Секако ќе сакаат. Така значи. А мене ќе ме прифатат? Ќе те прифатат тебе и ти нив. Не за себе, синко. За мајка ти. Знаеш, тоа е беше последна желба. Единствена желба. Очекувам одговор од тебе. Добро. Ќе се запознаеме. Синко. Што правиш? Остави ме. Не сакам да гледам ниту едно парче на тебе од тој човек. Нели ти ми кажа дека вашиот брак е само на хартија, нели беше така? Значи господинот Феа се дистанцира од своето семејство. А Мелда? Ништо не ми кажа. Но наскоро мислам дека ќе биде потполно на наша страна. На сите ќе ми ја кажам вистината. Мајка ти ќе не поддржи кога ќе дознае дека бебето е наше, ќе видиш. А и ти ќе ме разбереш. Ќе сватиш дека не сум плашливец и нечестник. Вечер требаше да дојдете, да не се случи нешто, деца. Не, немав работа. Господја Хајат ни испрати дома.